Хидравличен лифт за лица со посебни потреби доби семејството Димитриевски. Браќата Ристе и Влада, кои боледуваат од мускулна дистрофија и се целосно неподвижни, со помош на овој лифт ќе можат полесно да се движат во домот, но и да излезат од него. Направата за лица со посебни потреби во домашни услови денеска на семејството ја предадоа градоначалникот Шадиев и претседателката на Здружението на лица со церебрална парализа. Лифтот е донесен, го нема во Македонија, беше во соработка со Славе и го набавивме од Република Србија. Вчера во текот на денот Славе го транспортираа, го донесоа и од денес еве веќе Ристе и Владе ќе можат да го употребуваат и на тој начин да ѝ помогнеме на тетка Лилјана да може посамостојно и многу полесно да се грижи за нив двајцата, да ги крева од креветот и да можат нормално да ги употребуваат своите колички, да излегуваат надвор и малце повеќе да се дружат и со останатите луѓе. Грижата за Ристе и Владе целосно е доверена на нивната мајка. Задоволна од донацијата, очекува дека барем малку ќе ѝ се олесни негата околу синовите и ќе може да им пружи поубаво секојдневие. Воедно на Далиборка, во невладината организација што стварно се грижи за нас, сме благодарни, исто и на градоначалникот му благодариме, што ќе ни се олесни работата, досега што ни била многу тешка, претешка како мајка на двајца сина, толкави големи, јас сум презадоволна. Хидравличниот лифт за семејството го обезбеди локалната самоуправа. Градоначалникот Шадиев вели дека континуирано се реализираат предвидените активности во рамки на акциониот план за лица со посебни потреби. Ценам дека ова што го правиме во моментов е дел од она, дел од стратегијата што е предвидена за помош на тие лица. Денеска го направивме во овој дом. Во следниот период планираме, колку само за информација, да комплетно ги отстраниме сите архитектонски бариери за лицата со посебни потреби низ градот. Онаму каде што има потреба од корекција, ќе направиме корекција. Онаму каде што има потреба да се догради нешто, ќе доградиме нешто. Значи, и тоа мора да биде завршено во 2017 година. Впрочем, тоа ни е предвидено и во програмата, и во акциониот план. Во изминатиот период реализирани се низа активности за поддршка на лицата со хендикеп. Обезбеден е лифт за училиштето Васил Главинов, набавен е Брајов печатач, отворен е центар за слепи лица, а донирани се и две електромоторни инвалидски колички.